Јавни седници на апелациониот суд се разгледуваа жалбите за мерките за предпазливост изречени од кривичниот суд во предметот Титаник на специјалното јавно обвинителство за изборни нерегуларности. Седниците беа закажени откако СЈАО за случајот Титаник се жалеше на одлуката на кривичниот совет при основниот суд Скопје 1, со која на обвинитите место притвор им беа одредени мерки на предпазливост. Жалби на одлуката на првостепениот суд поднесе и одбраната на обвинитите. Поранешниот премиер и лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски истакна дека не сторил никакво кривично дело, поради кое би се плашел и би побегнал. Груевски посочи дека случајот на СЈО е политички прогон против него и неговите соработници. Денеска, како што можевте да видите, продолжи политичкиот театар и политичкиот прогон од страна на специјалното јавно обвинителство. И јас тука се појавив да одговорам на сите нивни лаги и невистини што ги искажува во изминатиот период и да им порачам дека јас планирам на следните избори да победам како политичка партија, како водач на политичка партија и повторно ВМРО-ДПМНЕ да се врати на власт, а не да бегам од земјата. Тоа е мојата главна порака денес. Обвинителот на специјалното јавно обвинителство Гаврил Бубевски изјави дека Груевски не се одзивал на поканите на специјалното јавно обвинителство. Најпрво јавното обвинителство ги изнесе своите аргументи по однос на опасноста од бегство. Всушност кај сите досегашни присути на јавната седница повеќе опасно повеќе доаѓаше до израз тоа што се крие од органите на прогон, а тоа е исто едно од основите за определување на мерка притвор во член 165 на Законот за кривична постапка. Одбраната реагираше дека се работи за неточна информација и карикирање со правото. Груевски се одзвал на сите покани на СЈО кои што ги примил. Никогаш не сум избегнал покани на СЈО. Кога сум добил покана, сум се јавил во специјалното јавно обвинителство, а секогаш при патувањата сум ги известувал дека патувам, иако не сум имал врска за тоа. Така што секогаш уредно сум известувал кога имам најчесто кратки патувања. Адвокатот на одбраната Дрангов реагираше и на, како што вели, правниот хаос на специјалното јавно обвинителство. Во аргументацијата на жалбата, обвинителот Гаврил Бубевски ги помеша постапките, говорејќи за случајот Титаник. Тој користеше аргументи кои сакале да ги приложат во други постапки. На денешните седници во судот разгледани и жалбите на СЈО и на обвинитите во Титаник и за поранишните министри за транспорт и врски Милејана Киевски, за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, поранишниот шеф на премиер Скиот кабинет Мартин Протугер и поранешниот генерален секретар на владата Кирил Божиновски. Обвинитите побараа да им бидат вратени пасошите, додека пак СЈО бара да им биде одредена мерка притвор поради опасноста од бегство и влијание на сведоци. Обвинитите во искази истакнаа дека се надеваат на што побрзо отпочнување на постапката, со цел да се докаже нивната невиност, бидејќи, како што река, станува збор за празни предмети, за кои специјалното јавно обвинителство нема докази. Специјалното јавно обвинителство денес се обиде со сосема неточни тврдења, неаргументирани искази и без докази да создаде една слика каде што ќе изгради впечаток за оправданост на мерките кои ги предлагаат. Меѓутоа, вие бевте сведоци во судница каде што сите аргументи ги побија нивните тврдења. Второстепениот суд има рок од 48 часа да донесе одлука по жалбите.